9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eden. Jeden, dva, tri, četiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset. Jeden, dva. Brojot dva. Dve topčinja, dve boji. Jeden, dva. Jeden, dva. Leva, desna. Jeden, dva. Jedno crveno čevliće i ušte jedno crveno čevliće. Dve crveni čevlički. Jedan par crveni čevlički. Jedno žolto čevliće. Ušte jedno žolto čevliće. Dva para čevlički. No, jedan par čorapi i jedan par nožici. Dve vrapčinja, Džif i Džan. Sokunčinja medeni, zavčera izvedeni. Jedna granka im je stan. Jedno do drugo se zbrani. Vrabicata leta, šeta, i gi brani, i gi hrani. Ponatamu ververička, na granka cupka, orevče sirupka. Gledaj, ušte jedna, ubava i čista. Sestrička je ista. Šatka so dve šatčinja, nezini se bratčinja, šarenko i sitko, plivat vo plitko. Hrabro zajče ne se krije, drugo to je dremko spije. Prvo to go budi, vtoro to se čudi. Bate, da si živ i zdrav, ti od ništo nemaš strah.
Во реката рамен камен. Едно жапче друго чека. Ти довикува и крека. Зелени сме ние двете, боси без чорапчиња, две весели жапчиња. Воден глушец не е сушец, братчето го бара. Слегни долу, биди мирен, мама ќе те кара. Две мали гуштерчиња, сладки, не се дзверчиња. Овде биле, таму биле, дури трепнеш, ти се скриле. Пара, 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 најдивко ке речеме, што се крие, што ли спие, но ќе го извлечеме. Чирибу, чириба, ихи, иху, иха, оп! Еден аквариум, дел од морето, и во него две рибки, пливачки рекордерки. Одиме понатаму. Една топка, и уште една топка, две топки. Една саксија и две цвечиња. Да знаете колку убаво мирисат. Што е ова? Што е ова, стапче? Зошто е толку верверички? Нам ни треба многу помалку, нам ни треба само две верверички. Значи, само две верверички. Хајде, оп! Така ми те сакам. Значи, две верверички. Се по две. Хајде, хајде да не стоиме туку да броиме. Две рибки. Две топки. Две цвечиња. И две верверички кои ќе си берат оревчиња. Значи, се по две. Што би се рекло, се еден пар. Здраво! Повторно јас, вашиот Дзвонко. Брзам и се трудам сите да ве будам. Е, јас не сум книга, но и од моето лице може да читате, например, колку е точно часот. Позиција 2. Оп! Најмалата и средната стрелка се сретнале крај бројката 2. Видовте? И, например, еве, да ве прашам сега, колку е часот? Вие спремно ќе ми одговорите. Сега е точно 2 часот и 10 минути. Ете така, ви благодарам и затоа за вас два пати чао. Муливчу, мирно, те молам, биди внимателен, слушај и пишувај. Од лево кон десно. Прво црташ полукруг. Сега следува една коса линија во продолжение со истото движење. И потоа една права хоризонтална линија. Не е лошо, но може ми подобро. Те молам, ја повторуваме вежбата. Озгора надолу. Полукружна линија, коса линија, права линија, браво. Ете ја бројката 2. Полукружно, косо, право. И ете ја бројката 2. Ајде сега уште еднаш. Повторувањето на вежбите е мајка на знаењето. И сега. Полукружно, косо, право. Браво! Лесно, лесно, интересно. Костени сварени, две големи мачиња, две сладки колачиња, две срни расплакани,
две чавки разгракани, две загадки ребуси, два мини автобуси. Две бабички малко стари, две слики на кокеари, повели пареди, два велосипеди. Две рошу и бързи, бързи, на бројувај зар те мрзи, две лажички мармалада, две деца пред една зграда. Две шалчиња зелени, зима развеселени, две најмали сказни и две чуда разни. Оу, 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 и два ни е познат број. Пак дождец, замисли го лицето доматино. Ма не за капки дожд, туку моите солзи. Ау, ау, будалче, па ти станеваш плачко. Па знам само една бројка, тоа е малку. А, деде, па не биди нестрплив, дете, часот почнува по два дена, по два часа, море, по две минутки. А што е тоа два? Кога е тоа два? Колко е тоа два? Вака, пријателче, два е парна бројка, два домати, например, јас и ти, зреат на исто стебленце. Пијат по две капки дожд, не видат седни. Два е првата другарка на бројот еден. Да, но како се пишува? Јас не знам да го напишам бројот два. Покажи ми, цичко домат. Еве, тебе, чичо домат, ке ти покажем. Види го ти, љубопитник, се сака да знае. Како се пишува, па се пишува со пенкало или со прстето на песок. Што знам ја, па ти како запна па мене да ме прашуваш. И ти не знаеш како се пишува бројот два. А тебе ти е смешно, а јас се уште плачам. Има ли некој што знае? Ја знам како се пишува бројката два. О, Зузи, Зуз знае. Та се знае. Лесно е да се напише бројот два. Се што треба да направиш е ова. Внимавајте. Полетува! Како? Уште еднаш. Ура! Браво! Благодарам. Научив. Ама било едноставно. И јас ќе се обидам. 2-2-2-2-2-2-2-2-2. Браво! Браво, Доматино! Пст! Вамо! Признавам пред вас сите, малку ми е срам, не знаев, ама сега знам. Види, малечок, ова е втората бројка што си ја напишал. Напредуваш, добар си, знај шо ти, но не прави се важен. Има уште бројки за учење. Два. Зузи Зуми покажа. Два. Видов и запомнив. 2-2-2-2-2-2-2-2.